ги носиме со шишиња вода, никаква вода не се пие. Поготово сега во летно време. Нема да има хич вода. Целиот комунален отпад се фрла во река. Јаловиштето кога се откаче, сето довајде по брегалница. Инспекторатите се многу малобројни, многу неорганизирани, со голи раце одат мал број инспектори на терен. Разбистри се доаѓа како втор чекор од една друга кампања Не игнорирај, реагирај, која што ја правевме пред 3-4 години и која што се занимаваше со стандардите на животот, со екологија, меѓутоа и со урбано живење, со биодиверзитет и така натака. Тој концепт го апдейтиравме и го пренесовме и на Разбистри се. Пред да почнеме кампањата, направивме една анализа на состојбите, за да видиме со кои теми всушност ќе се занимава кампањата. Сакавме да се фокусираме и дојдовме преку истражување, дојдовме до овие две. Заштита и рационално користење на водните ресурси и второто беше ефективниот инспекцијски надзор во искористувањето на природните ресурси. Ние живееме со предпоставки или со погрешно мислење дека Македонија е богата со водни ресурси и дека ќе имаме вода за пиење во недоглед. Тоа е апсолутно неточно и тоа на некаков начин се обидуваме и да едуцираме и информираме јавноста. Генералната идеја ја концепиравме и нормално потоа повикавме голем дел од сегашните активни членови на Алијансата да ни помогнат, бидејќи тие го ја знаат содржината, а ние знаеме како тоа да го искомуницираме и пренесеме на јавноста. Објаснивме која ќе биде суштината на Алијансата, дека тоа ќе биде една неформална мрежа во која што заедно ќе се поддржуваме и во рамки на ова кампањата Разбистри се, ќе се обидеме заедно да направиме нешто подобро. Клучниот збор во слоганот на кампањата Разбистри се е бистра. Има повеќе значења, нели бистра како вода, бистра како планина. Карактеристика за некој човек што јасно расудува. Бистра како име. Бистар ум, бистро око, бистар поглед. И на сите нас не буди некакви позитивни чувства и позитивни емоции. Подготвивме промотивни пакети со носечкиот слоган на кампањата Разбистри се и во тие пакети ставивме еден елемент на изненадување. Тоа беше мало шишенце со заматена вода на кое што пишуваше дали би се напиле од ова вода. Заклучивме дека секогаш кога имаме таков тип на акција, добро поминува во јавноста, но она што нас не изненади е дека навистина многу луѓе од првиот момент сакаа да се приклучат. Кампањата со шишенцето вода, дали би се напила од таа вода, беше фантастично, интелигентно и креативно смислено и тоа удираше директно во свеста на секој нормален човек. Символично го прикажуваше тоа што навистина се случува во природата. И размислување будеше што значи чиста вода, дека без чиста вода нема живот. Тој пакет го испративме до представници од одговорните државни институции или во областа на водите, до представници на граѓански организации, на медиуми, на влијателни лица од социјалните медиуми и едноставно ги замоливме дека доколку сакаат да се приклучат и да поддржат кампањата, да се фотографираат со шишенцето и таа фотографија да објават на нивните социјални медиуми. Не очекувавме дека толку многу ќе добиеме таков фидбек или повратна позитивна информација, каде што нели имавме и министри, директори на инспекцијски, председателот на државата кои што се сликаа и кои што се приклучија и на тој начин ја поддржаа или го поддржаа почетокот на кампањата. И продолживме да бараме на вистина, суштински, содржински да соработуваме со нив и кога треба и ги критикувавме, кога треба и ќе ги пофалиме. Working with civil society organisations, we think that's one of the best ways of bringing the changes and reforms that people want to see in the country. And by working here with Connecting the Dots and the alliance that they set up, it was an informal alliance for change. It only had 20 members at the start, but actually it now has 80 people who all bring their own individual expertise. Општо свеста кај новинари и уреднички структури и куќи се смени и конечно мислам дека луѓето разбраа дека ова е нешто што е од значење, од интерес, дека јавноста мора да биде свесна, а медиумите се тие канали каде што
јавноста треба да се информира за проблемите со животна средина. И тука уште се виде една шареноликоста на луѓето кои што се вклучија и се виде колку многу различни луѓе се исто размислуваат. Уште на самиот почеток на кампањата, министерот за животна средина Нуреддини не покани какво својство на Алијансата Разбици се, да ни посочи дека законот за води токму минатата година, додека траеше кампањата, ќе се носи и дека тој би сакал представници од граѓанските организации членки на Алијансата да бидат вклучени уште од самиот почеток на изработката на законот. Така и се случи. Кога ќе отвртиме славината на нашата чешма, очекуваме од неа да протече чиста и безбедна вода. Но во 21. век околу 10% од македонските граѓани се снабдуваат со вода од рурални системи, која честопати и не се контролира доволно. Други пак се снабдуваат како знаат и умеат, некои и воопшто немаат пристап до водоснабдителен систем. Околу 90% од граѓаните имаат пристап, меѓутоа она што е проблематично или загрижува е што тој пристап не е еднаков доколку ги погледнеме потоците на регионално ниво. Ние немаме ниту катастар на бунари, ниту катастар на извори, оперираме со податоци стари повеќе од половина од еден век. Проблеми се појавуваат и кај оние кои што имаат директен пристап до градските системи, како престанок на водата во одредени временски периоди, намалување на квалитетот на водата. Скри шум и далеку од очите на јавноста го прави незамисливото. Се паркира до брегот на реката и во неа испушта фекалии, но овој пат загадувачот немаше среќа. Екипата на Разбистри се, заедно со државната инспекторка за животна средина, го фатија на дело. Со законот морам да нагласам дека секој испуштање на отпадни води треба да биде уредено со дозвола. Не сите испуштања на отпадните води во нашата држава се уредени со дозвола. Малку од нив се регистрирани како институции кои што или организации кои што можат да излеваат такви води и прво не ги прочистуваат истите. Голем број од јавни комунални претпријатија немаат обезбедено дозвола за испуст. 7 градови во Македонија имаат пречистителни станици и тие луѓе кои што живеат во тие градови подополнително како и да се казнети затоа што плаќаат дополнителни комунали. Во Скопје, да го земам како пример, ние и во 21. век, иако сме земја која се наоѓа на европскиот континент, ние немаме пречистителна станица во милионски главен град. Преку медиумите лесно стигнуваат информациите. Во Брегалница знам дека се излеа некоја содржина која што буквално е обои бело. За побелувањето на реката од хемикалија, која директно беше испуштена од фабрика во зоната, е покрената и судска постапка, а дополнително плановите за отворање нови рудници ја комплицираат и онака лошата состојба. Казните во нашите закони се на таков начин направени да на правните лица на крупниот капитал му е поевтино да не го спроведува законот и да плати еднаш смешна казна, ако воопште ја плати таа, и едноставно да си работи како што на него му одговара. Дури и јас се изненадив колку работи не функционира. Значи колку закони не се предвидени, колку малку дозволи има, колку малку казнувања има. Владата ја поттикнува изградбата на малите хидроцентрали преку повластените тарифи за хидроенергија и со тоа тие се еден од главните двигатели кон уништување на природните богатства во нашата држава. Со тешка механизација комплетно променето речното корито од една позиција од која што со илјадници години било така. Да расчистиме дека тоа не е обновлив извор на енергија и треба да им биде на сите јасно тоа. Кога ќе отидете таму ќе видите дека речното корито е бетонирано и дека влегува реката во таа мала хидроцентрала и излегува поточе и дека биолошкиот минимум не постои. Тоа е фрапантно. Малите хидроцентрали имаат енормни штети по екосистемите и по заедниците, мислам воопшто по луѓето кои живеат таму. Малите хидроцентрали кои што користат повластени тарифи во 2020 година учествуваат со 4% во вкупното производство на електрична енергија. Изградбата на хидроцентралите, имајќи го предвид овој факт, е неоправдана. И на крај добивате природа која што не може да се врати. Теписи, пластики, најлони, шпорети, клими, гуми.
Зошто ја сакаш природа? Па, бидејќи таа е прекрасна и од надвор едната. Зашто има животни. А што ако има животни? Кои ти се омилени тебе? Рисот. Немаме втора планета, немаме друг избор и не само што ни е единствена, тука преубава, има многу да ни даде, да ни приушти. Извори, водопади, реки, планини, све и многу е убава. За се е потребна водата, за пиење, за лична хигиена, за растење, растенија, за се. Дали ти знаеш дека секое 10-то семејство во Македонија нема пристап до чиста вода за пиење, а ти се расфрлаш. Што би им порачал на оние кои што за профит, за пари ја загадуваат водата, реките, езерата? Едноставно си прават лошо на себе. Нема после за пиење, нема за хигиена, како би сакале тоа да им се случи на нивните деца. Ме радува тоа што уште во најрана фаза бевме вклучени што Министерството конкретно за животна средина во однос на законот за води е отворено за соработка со граѓанскиот сектор. Истото сега го гледаме и со Министерството за економија во однос на законот за концесии. Една од најголемите промени што ја предвидува новиот нацрт закон за водите е подобро, попрецизно, подиректно регулирање на вклучувањето на јавноста во доделувањето на концесиите за користењето на водите. Давање можност на засегнатата јавност да поведе жалбена постапка за одредена дозвола за вода, што претходно не беше случај. Во моментов имаме ситуации кога локалното население последно дознава, кога работите почнуваат да се работат на терен и тогаш луѓето реагираат, но тогаш можеби е доцна. За прв пат се дефинира и се регулира еколошкиот проток и се дава обврска за воспоставување на рибни патеки при изградбата на хидроцентралите. Втората битна работа во која сметам дека најмногу ќе се направи промена и подобрување во делот на законот е во однос на уредувањето на речните корита или вадењето на песок, чакал и камен. Вадењето на песок, чакал и камен се разбере во целост како потреба заради подобрување на режимот, а не како економска добит и економски интерес. Заштитата на животната средина кај нас е дефинирана во Уставот и секој има должност да ја штити животната средина и да ги обезбеди нели тие елементарни некои услови за живот на луѓето во оваа земја. На самиот почеток на кампањата, граѓанските организации кои што се занимаваат во животната средина, поконкретно одва иницијатива, увиде дека законот за минерални суровини, кој што се меѓу најзначајните природни ресурси во државата, ќе се носи по скратена постапка во собранието. Тоа беше шок. Шок беше затоа што се работеше за над 400 измени. Повеќе од половината од законот за минерални суровини беше изменет, и во тие 400 измени повеќе од половината беа проблематични. И тука ние веќе ја преземавме работата, односно реагиравме, ги ја информиравме јавноста, ги кажавме информациите зошто не треба да оди по брза постапка, дека има сериозни работи, не може да се даваат концесии на тој начин. Тоа беа толку штетни предлози што навистина бевме шокирани како екологисти кога го видовме тоа. Но пред се, оно што е важно за нашата алијанса и за нашата кампања, дека сите овие процеси мора да бидат транспарентни и секој што е заинтересиран, без оглед дали е обичен граѓанин или е инвеститор и така натака, мора да учествува во овие разговори за да ние сите донесеме подобри законски или подзаконски акти. Еколошки закон по брза постапка не смее да се носи. Не бевме занадени, нели живееме во Македонија, тоа значи дека закони по брза постапка се донесуваат последниве 30 години. Беше во јануарски празничен период. Информацијата ја дознавме помеѓу Нова година и Божиќ, а законот веќе беше ставен на собраниската седница некаде на 18 јануари. Значи имавме некои десетина дена за ако сакаме да реагираме. Значи немаше размислување, брзо се мобилизиравме. Направивме брза анализа, ги усогласивме ставовите меѓу себе, забелешките беа усогласени, беше пратено тоа по целата мрежа на Алијансата кој се согласува со тоа, се доби огромна поддршка од повеќе десетици организации и експерти и институции сериозни кои што застана за тоа. Со тоа отидовме во јавност,
написмено во Министерството за економија, во јавност, во медиуми. Се јавувавме телефонски до работени во влада, до пратеници на кои што ги познававме, се јавувавме до представници на политички партии, до сите оние до кои што сметавме дека можат на некој начин да ни помогнат за овој закон да се повлече од собраниската постапка. Не бевме сигурни дека ќе го повлечат, повеќе се спремавме на подобрување на законот и се спремавме веднаш на амандманска поправка. Ниту една недела не издржа обидот на власта по скратена постапка да ги донесе измените на законот за минерални суровини. Предлогот за кој требаше да расправат пратениците на седница во понеделник, под огромен притисок на јавноста се повлекува од собраниска процедура. Предлагачот, Министерството за економија, одлучи да го доработи и да ги внесе забелешките на граѓанските организации и експертите. Потоа, наместо по скратена, предлогот да оди во собрание по редовна постапка. И имавме прв успех, нели? Се повлече законот од понатамошна процедура и влеговме во процеси на преговори, договори и долги разговори со Министерството за економија за да се донесе закон кој повторно нема да бидеме сите среќни што сме дел од приказната, меѓутоа на некаков начин целиот тој процес е отворен, транспарентен и јавноста знае што се спрема и што се подготвува. Со сиот жар внатре во нас дебатиравме со часови и вистина мора да им се признае на Министерството за економија за отвореноста и спремноста да влезат во диалог, во разговор и тоа покажува еден вистински начин како треба секој закон да се работи. Тоа е правиот начин за да се дојде до подобрување на законот. Новиот предлог на законот за минерални суровини е значително подобрен. Голем дел од предлозите од граѓанските организации беа прифатени. Речи си како и да не постоеше хидроеловиштето како поим. Ние го внесовме, има сега третман на поим воопшто. Дефинирано е дека е дел од еден рудник. Екологистите предупредуваат дека загадената вода и почва од рудниците го загрозуваат здравјето на луѓето кои живеат во околината. Загадувањето продолжува и откако ќе престанат да работат, бидејќи се дренираат подземни води кои се загадени со кисели руднички води и тешки метали. Рудниците се дел од приказната во Македонија, значи тие се добар дел од 16 жешки точки во Македонија, еколошки жешки точки. Еколошки најопасниот дел во еден рудник се хидроеловиштата. Хидроеловиште е всушност депонија на течен отпад. Тоа е реактор на отворено. Дупка во планината, полна со раствор на хемикали и руда. Кај нас имаме лоша навика, кога ќе дојде концесионер, ќе си го искупа тоа што му треба, си заминува и го остава тоа ниту покриено, ниту ремедирано. Хидроеловиштето може да попушти и може да има директно влијание врз подземните води, меѓутоа излевањето на хидројаловината е една од најопасните еколошки катастрофи што може да се замисли. Во воен е рудникот што е на антимон и на арсен. Таму има дими од арсен, а децата имат училиште на 500 метри од него. И тоа е страшно нешто. Не постои ниту еден ремедиран рудник. Има вулкан од јавовина, значи огромно нешто, и тоа имитира 10.000 тони годишно прашина во околното поле, каде што се грднува зеленчук. Секогаш се потребни години за да може да се рехабилитира природата и живиот свет. Казните и не се така високи. Приходите на компанијата од копање на таа минерална суровина се огромни, се мерат со милиони. И кога пресметавме, излегува дека тие можат секој ден да плаќаат по 65.000 евра дневно и пак да се профитабилни со многу милиони. Бакари злато вадат од него, кал и матна вода оставаат во него. Жителите на Уланци, село во Градско, најсурово ги почувствувале последиците од копањето песок и чакал од водите на Вардар. Внесовме клаузули во Законот за минерални суровини, членови, кои што бараат депонирање финансиска гаранција однапред
Ако нешто се случи, нема тука расправи, него се повлекува кредитот, се активира медницата и завршува тука све. Но тоа е голем проблем па за концесионерите сега. Тие од петни жили се трудат ова да го тргнат, овој дел од законот. Ние се уште имаме некои забелешки на предлог законот. Голем дел се однесуваат на поголема транспарентност и отчетност при доделувањето на овие концесии и затоа решивме да ги подготвиме тие предлог амандмани на забелешките кои што не ни беа прифатени и овој пат да им се обратиме на претениците кои што можат официјално да ги поднесат тие амандмани. Со Законот за инспекцијски надзор во животната средина се вклучивме во постапката, процедурата на јавни консултации на законот. Ние веќе и правевме други активности со кои што укажувавме на лошата состојба со инспекцијскиот надзор во животната средина. Моментално најкритично е во секторот води, каде има инспекторка која до година заминува во пензија, а година после неа ќе се придружи и колегата од Прилеп, кога овој сектор кој врши контрола на над 100 мали хидроцентрали ќе остане без вработени. Дојдовме до сознание дека тие се многу малобројни, многу неорганизирани, многу несредени, без опрема, без можност за лаборатории. Имаме 15 инспектори за животна средина, 20 инспектори за водостопанство и 1 инспектор за природа. Моментално пополненоста на систематизацијата во однос на бројот на работни места е под 50%. Но она што особено недостасува е дополнителна обука, поголема стручност и професионалност при спроведувањето на инспекцијските надзори. Се случува да има конфликтни извештаи на две инспекцијски служби, во случајот технички инспекторат и инспекторат за државен инспекторат за животна средина. Во случајот со Сардич, например, пред да му биде одземена концесијата, државен технички инспекторат за истата работа утврдил дека постои објект изграден, државниот инспекторат за животна средина утврдил дека нема такво нешто. Во таа координација, да речем, со останатите институции многу често доаѓа до префрлање на надлежностите од инспекторат на друга институција и обратно, што доведува до тоа да се остава, не се спречуваат никакви негативни активности, се дава простор за продолжување со одредени незаконски действија кои што водат кон уништување на животната средина и природата. Надзорот пред се поднесува на превенција, пред да се случи. Во сите извешти на сите инспекцијски надзори на одреден или друг сегмент, секогаш е се во најдобар ред. Освен тоа, кога не може да се прикрие дека не. Сите овие забелешки, кога беше предложен Законот за инспекцијски надзор во животна средина, ги дадовме како коментари. Беа прифатени клучни наши забелешки. Се внесе координација помеѓу инспекторите на државно и на локално ниво. Се внесе соработка на инспекторите за животна средина со други институции. Се обезбеди едно поорганизирано работење на инспекторатите. Доколку се усвои новиот закон за инспекцијски надзор во животна средина, активностите на државниот инспекторат ќе бидат на едно повисоко ниво. Ќе се изработи повеќегодишна стратегија за планирање на инспекцијските надзори на ниво на државата, така да со тоа ќе имаме оптимизација на ресурсите и средствата. Во областа на транспарентност и отчетност на државниот инспекторат за животна средина се наложи обврска да направи регистар на субјекти на инспекцијски надзор или потенцијални загадувачи и да ги објавува извештаите од извршените инспекцијски надзори јавно. Ние сме отворени за соработка со сите, и со Алијансата, и со сите невладини организации. Секоја помош ја прифаќаме, разговараме. Кога нема да ви прифатат забелешки за кои што вие сте уверени дека се исправни, секако не сте задоволни. Законот е спастрен и е прилично солиден закон, но овие неколку работи фалат и затоа сметавме дека тоа мора да се поправи и предложивме еден
посистематизиран, пологичен след на работите, да се зајакне техничко-технолошкиот развој на инспекторатите. Што значи тоа? Да влезе задолжително опрема за нивно работење, да влезе мобилна опрема исто така, понатаму лаборатории да бидат достапни, акредитирани со акредитирани методологии за работа и да влезе можност за пристап до правна помош и можност за IT алатки за комуникација со граѓани и меѓу себе. Нашите забелешки ги дефиниравме во предлог амандмани, побаравме подршка од пратенички групи, пратеници, членови на собраниските комисии, за да ги поднесат во наше име тие амандмани на собраниската комисија. Тоа и се случи. И без нив нема да биде доволно ефикасен, само се надеваме дека ќе може да бидат прифатени тие амандмани за да биде навистина целокупно заокружена оваа материја, толку важна материја со инспекцијскиот надзор. Алијансата Разбистри се е една многу успешна приказна. Не сакам да изгледа дека преувеличува, меѓутоа кампањата направи многу повеќе отколку што е направено во последниве децени. We saw the Alliance make the proposals, push those proposals forward, and when they went to Parliament, actually raise their voices to explain what was happening, why it was happening, and why the legislation was needed. Се отворија дел од институциите, мораа да се отворат за граѓанскиот активизам и за експертскиот глас. И тоа е многу голема придобивка. Се надевам дека ќе се зацврсти оваа соработка со цел да заеднички да ја заштитиме животната средина. Никогаш не се биле вака на едно место сите, а кога се сите и кога се сложни, тогаш се многу посилни. Би рекла дека да, обединувањето е една од најголемите придобивки според мене и следствено јас мислам дека ќе има секако резултати. Преку таков притисок може да имаме подобри законски решенија. Не можат законите да се носат по брза постапка, а тие рефлектираат на нашата еднина. Ако земеме ги споредиме аналитиките и статистиките, не само кај нас како Радио МОВ, туку општо кај сите медиуми, ќе видиме дека најнаш сите почнаа да репортираат за проблеми поврзани со животна средина и тоа е супер почеток. Треба да продолжи така. И тоа овозможи некако да се подигне свеста според моето видување, да станат овие прашања повидливи, да се даде сигнал на институциите дека треба да го консултираат граѓанскиот сектор. Се намалува корупцијата, бидејќи колку е појавно, потранспарентно, корупцијата паѓа. Дефинитивно продолжување на еден ваков тип на проекти кои ќе бидат во насока на подобрување на системот се неопходни. Имаме се уште членови на Алијансата кои што не се задоволни, кои што многу посуштествено и пофокусирано работат на одредени точки. И тука продолжуваме понатаму да се бориме. So I'm hopeful, but I don't think it's easy. Because people have to take decisions, and some of those decisions are going to be hard. Борби кои што порано изгледале невозможни или донкихотовски да се водат, сега се возможни. Еднаш издвоени победи се капитал, бидејќи имаме примери, имаме херои, имаме инспирација за да ги буткаме нештата да се решаваат на правилен начин. Себе се сметам за едно од скалилата во процесот. Јас можеби во мојот животен век, да речеме, нема да видам едно нормално функционирање на ова општество, меѓутоа можеби моите правнуци ќе го видат. Личното задоволство ми е дека сум бил вклучен во граѓанска иницијатива која што постигнала добри резултати во поглед на заштитата на водите и на природата генерално, кое што пак влијае и на квалитетот на мојот, но и квалитетот на животот на моите деца.